Почитувани, криминалното и расипничко раководење со општина Битола е единствениот отчет за сработеното на Владимир Талевски и ДПМНЕ. Покрај криминалното владеење со општина Битола, за кое што граѓаните слушнаа во Вистината за Македонија, Талевски бесрамно продолжува и со своето расипничко трошење на парите на битолчани. Дали Талевски ќе потроши околу 100.000 евра пари на граѓаните на Битола за печатење на околу 20.000 примероци од така наречениот отчет? Според некои наши сознанија, цената на примерок се движи од 3 до 5 евра. Со овие 100.000 евра, ако се работеше домаќински, ќе се подмиреа дел од долговите што ги имаа битолските училишта. Можеше да се изгради една целосно нова градинка која ќе им служи на децата во предучилишна возраст. Овие 100.000 евра можеа да се инвестираат во поддршка на еколошки проекти и субвенции за да се влијае на намалувањето на загадувањето на воздухот. И не само овие 100.000 евра пари на битолчани, фрлени во хартија, на која што освен криминалното и расипничко работење на Талевски нема што друго да се напише. Во своите три мандати, Талевски има и отпечатено 27 броја на информатори, четири броја печатени изданија на отчети и за тоа има потрошено над 2 милиони евра пари на граѓаните. Владимир Талевски треба да се подготвува отчет да даде пред државните и правосудните органи за направениот криминал тежок 360.000 евра и да замине од функција. Во октомври битолчани ќе стават крај на расипничкото уништување на Битола и ќе изберат реформи кои ќе се спроведуваат и на локално ниво, со што градот ќе профункционира во интерес на граѓаните. Ви благодарам.